четири-пет лица со автоматски пушки и калашников, од тоа што можам да видам од видеото, застанати паркирани на среде улица, ограбеа златара, практично во најпрометниот дел од градот, кај што има огромен број минувачи, гледат и на видеото. Возилото е, мислам дека BMW X5, ама мислам дека се работи за постар модел. Еди, овој автомобил запален е на патот Гостивар према Стража, но тоа малце подоцна ќе го коментираме. Значи, тачно, Македонија стана Мексико, вели Џавид Јахија. Тачно, брат. Така. Завчера на среде улица се пука, како се викаше тоа, drive-by му направија на тој од Липково. Да. Банге, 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 џом. Денес имаме, еве, со пушки, пиштоли, со автоматски пушки, плячка у златара, у среде плоштад, у среде Гостивар, у време кога цел народ е излезен да се шета. Цел град е на улица. Денес имаме директор на клиника за неврологија на кој што му е објавена снимка по социјални мрежи како шмрка кокаин. Чист, вика. Чисто е ова белово, ако има малце амфетаминче, ја го враќам назад, ја сакам само чисто. Сакаш да пробаш? Пред три дена го имаме Мицика од Шуто Оризари, како вика, ако ве закача некој, кажете ова, Мицко ќе дојде. Поздрави го од мен. Вчера со ротации, инаку за тие ротации се оди затвор, кола на СОЗР ќе изгаеше деца, ондека на пешачки кај Лептокарија. Претепан е, се извинувам, национален координатор за туризам. Претепан е у кафана. Не да личи на Мексико, ова личи на Перу, Боливија.